Почитувани добар ден, вие сте повторно со програмата Радио Што се гледа, нов работен ден, нова работна недела и нов месец. Значи, ви посакуваме се најдобро и да не следите, бидејќи ние оние теми кои што ги пласираме во рамките на оваа програма, верувам дека ќе најдат примена, некаков интерес или пак информативно, ќе можете дополнително да добијате одредени информации за активности за кои што еве информираме во рамки на програмата Радио Што се гледа. Денеска тука со мене е една млада девојка, Ана Плетварец, инаку амбасадор за Пелагонискиот регион за Националната платформа за женско предприемништво. Вторпат ни гостува во нашата програма и секогаш е тоа со намена и со поттик за останатите млади луѓе да се запознаат кои се можностите за оние девојки и жени кои што би сакале да влезат во рамки на бизнисот, во рамки на предприемништвото. Добар ден, ти посакуваме и добре ни дојде. Добро ве најдов, ви благодарам за поканата и многу ми е мило што сум денеска ваш гост. Оно што би сакале денеска да проговориме е за активностите на Националната платформа за женско предприемништво. Најпрво да подсетиме која е основната намена на оваа организација, која што е вмрежена и на балканско и на европско ниво, функционира веќе неколку години. Оваа година имаше тука и средба со жените предприемачки, и тоа во Обштинската сала, чинам дека беше и бевме присутни таму. Има многу активности кои што се во најава, но да почнеме од почеток. Зошто беше формирана ова национална платформа, која е основната цел и која е основната идеја, има ли потреба за вакво нешто во Македонија? Така, значи, секако повеќе од потребна е ваква платформа. Националната платформа нуди голем број на можности за жените предприемачки, нели, тоа е главната цел. Почнувајќи од вмрежување на жените предприемачки меѓу себе, потоа учество на голем број на настани кои што се која што имаат некаква цел со предприемништвото, каде што може да се промовира женското предприемништво, бидејќи е многу очигледно дека тоа некако е во втор план, особено на донесувачите на одлуки кај нас, така да уште една од намените на платформата е да поттикне позитивни промени кај донесувачите на одлуки, да било на локално или национално ниво, за да се подобри едноставно позицијата на жените предприемачи, на оние што се веќе постоечки, исто така да се поттикнат оние кои што размислуваат да започнат свој бизнис, затоа што тоа нели има, од тоа има корист целото наше општество. Во основа Македонија, а уште повеќе Прилеп, Пелагонискиот регион, е место, локација која што е позната по почитување на традиционалните вредности. Во однос на тоа, жената многу-многу не се поттикнува за да земе, еве, да биде похрабра и да почне свој бизнис, да биде предприемач. Сигурно тоа си го почувствувала и ти самата во рамките на тоа формално образование, а сега на факултет каде што студираш. Што треба да се направи? Дали е доволно тоа формално образование кое што го стекнуваме низ основното, средното и факултетското образование за жената да може да биде ослободена, похрабра, реков, да може да започне свој бизнис и да ги научи тие предприемачки вештини кои што се многу потребни, особено во ова брзо технолошко време? Така, значи, секако дека е потребно образование, особено и за жените да бидат поттикнати, бидејќи знаеме какви се бројките, колка в процент се жени предприемачи во однос на мажи, тоа е многу мал процент во однос на мажите. Сега, во однос на образованието, нели формалното образование нуди, може би, некакво образование во однос на предприемништвото, во однос на како функционира бизнес заедницата и слично. Чинам во средно образование дека ги има тие предмети, а може би нешто во основно, меѓутоа, според мене тоа малку е сувопарно донесено до учениците и не буди некаков интерес кај нив. Мислам дека е потребна реформа во однос на тој дел на образованието за предприемништво, за учениците одблиску да сватат уствари
што е бизнис, како се започнува бизнис, што значи да се биде предприемач. Може би тоа најдобро можат да го доловат оние кои што веќе се предприемачи и отвориле свој бизнис. Исто така да ги доловат сите аспекти од водење на свој бизнис. Значи, нели да го отвориш бизнисот е само почеток, но понатаму треба и успешно да го водиш. Така да, може би ние малку ќе почекаме за тие реформи во формалното образование, но затоа позитивно е тоа што постои неформално образование и постојат голем број на граѓански организации кои што организираат таков тип на обуки за предприемништво. Мислам, жените предприемачки можат да најдат такви можности на нашата платформа, нели една од целите на платформата и да ги вмрежи жените предприемачки, нели бизнис секторот со граѓанскиот сектор, граѓанските здруженија. Исто и би им препорачала на сите млади кои што не гледаат и не слушаат да се надоградуваат во секоја смисла и да ги искористуваат тие можности кои што се нудат во организациите, значи потребно е само малку интерес за да најдат некоја таква обука, иако не им е пружено може би такво знаење во формалното образование, сепак тоа може да се надокнади на некој начин. Значи ли тоа дека оние кои што се заинтересирани се двоумат да започнат некаков бизнис, зборуваме за девојки, млади девојки или жени, можат да те контактираат тебе за да можеш еве тие основни насоки да им ги представиш, или плюс рековме дека националната платформа за женско предприемништво може да ја пребараат и на интернет, на каков начин таму може да се најдат информации дополнителни за обуки или пак одредени фондови кои што ги поттикнуваат жените и девојките да започнат или пак да си помогнат во однос на водењето на бизнисот. Така, да. Секако тоа е мојата една од моите цели на како амбасаторка на националната платформа за женско предприемништво, би ја поттикнала секоја девојка или жена која што има некакви прашања или сака некако да се поврзи со платформата и да ги искористи можностите кои што ги нуди платформата, да ме контактира мене. Јас секако би секој кој е заинтересиран би го насочила што да пребара, каде да пребара во однос на тоа што го интересира и секако би апелирала сите оние кои што имаат такви некои интереси да ја заследат националната платформа на Facebook, исто така има и веб страна на националната платформа за женско предприемничество каде што има голем број на информации, исто така има информации можеби кои што, за оние кои што се двоумат дали да отворат свој бизнис и како да го направат тоа. Така да има многу информации, но доколку некој му е потребно и дополнително насочување, слободно може да ме контактира и мене. Ана, ти си млад човек, млада девојка која што кажавме дека студира. Периодов е таков, кога се сретнеш млад човек, го прашуваш до кога си тука и кога заминуваш странство. Јас би те запрашала со оглед на тоа што специфичен факултет изучуваш, баран би рекла факултет, не само кај нас туку и во странство, размислуваш ли да заминеш и какво е твоето согледување во однос на можностите за младите луѓе во државата или пак за заминување во странство? Па јас искрено лично не сакам да заминам од државата, тука сум и би сакала да направам некоја позитивна промена, барем колку што е мојата моќ во мојата заедница. Би сакала може би да заминам на одреден период за може би да се надоградам, да се од љубопитност да се надоградам, меѓутоа би се вратила и би сакала тука да живеам. Можностите кои што ги нуди државата се зависи на кој простор, значи во помалите градови се многу мали можностите да се разбереме, тоа многу и се гледа според бројот на населението и каква е состојбата во помалите градови. Во главниот град во Скопје, нели секако има повеќе можности од секој аспект, и од научен аспект, и од бизнис аспект, и од културен аспект. Меѓутоа, во помалите градови случајот не е таков. Така да јас моментално не сакам да заминам, меѓутоа мора да сите заеднички да пробаме да направиме нешто да си го разубавиме овој простор за живеење и секако да ги поттикнеме
локалните власти, националните власти да донесуваат одлуки кои што се од корист за граѓаните. Предпоставувам, тоа беше една од причините што си активна во Националната платформа за женско предприемништво, но исто така си активен извидник во рамки на Прилепскиот клуб Феникс. Како ги спојуваш сите тие три работи, студирање, активност во однос на граѓанските организации и воедно и еве спорт, рекреација и така натаму? Може ли да се стигне? Па да, доколку си има желба и со правилна организација на време, тоа се може да се стигне. Инаку до некаде и сето тоа се преклопува или се спојува, нели мисијата на извидниците создаваме подобар свет. Па јас верувам и дека преку ова што го работам и со Националната платформа за женско предприемништво може да се направи некоја позитивна промена тука во нашата заедница. Така да некако вредностите и мисијата ми се поклопуваат, па можам и едното и другото паралелно да ги работам и уживам, нели, најбитно е тоа да уживаме во она што го работиме за да успееме воопшто. Да се вратиме сега на Националната платформа, имате многу активности, патување во странство, воено имате и обуки кои што се овозможени или преку платформата или преку други граѓански организации со кои што сработувате. Што е она како активност што може да се најави за до крајот на годината од страна на Националната платформа за женско предприемиштво и што може да проследиме и да се вклучиме и како жени кои што го работат бизнисот? Така, значи до крајот на годината една голема активност ќе биде самитот за женско предприемништво. Ако не се лажам, тоа ќе биде прилика во средината на ноември месец. Тоа е една голема активност, нели, воопшто на Националната платформа, централна активност, да речам. Меѓутоа, јас би им препорачала да ги следат сите своите локални координаторки и амбасадорки, нели, во секој регион има такви представници на Националната платформа за женско предприемништво, кои што исто така имаат активности, организираат голем број на активности, така да можат да се вклучат или некако да стапат во контакт со нив доколку сакаат да ги видат и искористат бенефитите на Националната платформа за женско предприемништво. Ми останува да се заблагодарам за гостувањето, ми беше задоволство. Реков, ова е втор пат, се надевам не и последен. Секогаш сме тука во однос на овие информации кои што се однесуваат за развој на заедницата, особено во делот на предприемништвото и женското предприемништво. За сите активности и настани на платформата стоиме на располагање како медиум. Благодарам. Ви благодарам и вас и благодарам што сте медиум во Прилеп кој што навистина поттикнува позитивни промени.